Добре дојде во студио за моите гости Александар Димитров, поранешен министер за надворешни и Петар Арсовски, пиар експерт. Ова интервју го правиме пред посетата на Хан, но предходно тој имаше предходница тројката европратениците Вајгел, Ховит и Кукан. Прашањето е сега, со оглед на тоа што оваа тројка беше прилично резолутна, одлучна дека избори повеќе не се толку многу не се говореше за избори колку што се говореше за услови за избори дали се исполнети и беше констатирано дека условите сепак не се исполнети. Со вчерашната оставка на премиерот Груевски, дали е можно Хан сепак да изврши притисок, изборите се одржуваат на 24 април, тоа е едната варијанта, или втората, многу поверојатна, со оглед на тоа што се синхронизирани со Вашингтон, односно, особено после посетата на Груевски со Бајден, таа варијанта да отпадне првата, односно за притисокот. Можете вие, господин Димитров? Ова не е оставка. Ова е фингирана оставка. Условена. Фингирана е. Ова е плацебо оставка. Не може оставка да се допланира. Ако одиме по договорот за пржено, таму имаше неколку, не само еден клучен рок. Опозицијата да се врати во парламентот, се направи тоа. До 31. јули, до крајот на јули или август, требаше да се расчестат избирачките списоци преку формирана ДИК. ДИК не постои. Требаше да почнат преговори за медиумите, за слобода на медиумите, ништо. Замрзнати се преговори. Единствено што се направи покрај враќањето на позицијата и престанување на бомбите, на што најмногу власта инсистираше, видите, тие ги разобличија, ги уништија бомбите. Добро, сега одговорете ми да. На прашањето да не должиме, да не должиме. Оваа оставка е фингирана, реков. Ниједен од руковите не исполне. Денеска Груевски требаше да, веќе да биде демисиониран, да имаше оставка пред Нова година, бидејќи во договорот од Пржино стои дека он треба благовремено да си даде оставка, за да може денеска, 15 јануари, да започнат подготовките. Така што и тоа што вчера го кажа, они се исполниле ВМРО како партија честна во име на Македонија и такви четки, тој ништо не исполни. Денеска да е депонирана оставка, како да е тоа некој паричен блок, злато, банка, у сеф и така натаму, што нема никакво значење за формирањето на впечатокот колку се остварува Пржино и да инсистира само на едно. Значи, не ми одговорува, упорно не ми одговарате на прашањето. Значи, дали Хан ќе се согласи? Хан... Сепак на оставка и на избори? Можни се неколку варианти. Јас мислам дека во овие услови изборите ќе мора да се одложат. Ќе мора да се одложат. И за жал изгледа, иако јас не сум за таа варијанта, бидејќи таа е делот логичниот редослед на рокови, најдобро би било да му се усвои оставката, односно да се присили, а тоа можат и Европа, и Брисел, и Вашингтон, особено по престојот, платениот престој на Груевски во Белата куќа, кај што му е кажано, дечко Олади, ти веќе не си фактор во Македонија и да е си оставка. Можни се секакви пазари, можни се некакви документи да се извадат, дополнителни, за да го натера да даде оставка, па почне да се реализира на што е договорот во Пржино, медиуми, избирачки список, да почне специјалната обвинителка да работи, а не да ја обструираат и да ја шетаат од локација на локација. Добро. За да може да почне да се создава атмосфера, иако е тоа кратко, прекратко заради оваа деконтаминација на Македонија и на населението, на граѓаните, некаде јуни, што по мене пое, веројатно може би септември, колку толку да се исчисти, детоксицира просторот во Македонија, за да може да се надевам, не да имаме, да се надеваме на фер и слободни избори во Македонија. Добро, ајде. Господине Арсовски, има ли шанси да биде Хан сепак убеден, иако шансите се минимални, се разбира, но дали има шанси да биде убеден, дека се, веројатно и многу можно, дека 3 месеца е доволни за април? Не зависи тоа само од Хан. Добро. Моето мислење од секогаш било дека нешто што сме расипувале 10 години не може да се поправи за 5 месеци. Цело време тврдам дека и останувам на тој став дека договорот од Пржино ниту има доволен обсек, ниту има доволно време за да изврши, рамка е претесна. Така, да. За да изврши целосна
детоксикација, што го потребувам тој деконтаминација, да. Израз на, на македонското општество. Дополнително, договорот не е спроведен. Значи, нема правна развешната за бомбите, ДИК не функционира како што треба, избирачкиот список не е прочистен, медиумската сцена не е исчистена. На крајот, медиумската сцена не е доволна да се исчисти еден месец пред избори. Тоа се 10 дена пред да влезете во официјална кампања. Таа треба да биде чиста 6 месеци за да се надевате на фер атмосфера пред избори. Но, сето тоа нека е како што е. Мислам дека тоа е општиот заклучок и на овие 70 невладени организации кои пратија писмо до ХАН дека не се исполнети до крај условите за фер и демократски избори. И на Европската тројка, па ако сакате и на ХАН. Но има нешто што се нарекува политички прагматизам. ХАН нема да притиска за одложување на изборите, ако, е, ако, ако за тоа нема притисок од Заев. Тој нема сам да дојде и само иницијативно да ни испорача да ни увезе демократија. Да. Значи, на крајот ќе зависи од резолутноста на Заев, од одлуката на Заев, дали тој и на ваква ситуација, и на ваков терен, ќе оди на овие избори. Ќе се охрабри да каже не за избори. По мене. Ако не се смени ништо во ситуацијата, за сега само би било погубно да прифати во ваква ситуација избори на 24 април. ХАН нема да дојде и да го стимулира Заев да бара одложување. Ќе зависи од тоа колку е Заев цврст во својот став, да ХАН биде притиснат, да мора да влезе во дополнителни преговори со лидерската, со лидерската четворка. Инаку на ХАН му е поевтино да ги задржи изборите на 24 април. Нема потреба од нови преговарања, нема потреба да се отвара Пандорина кутија, нема потреба да се одложува оставката на Груевски и така натаму. Во политичка смисла му е поевтино. Но и третата теза ми е, дури да се одложат изборите, ако се друго остане исто, нема да ја смени политичката ситуација во Македонија. Да, и за 10 години да се одложат изборите, доколку така е, мора да има правна разрешница на бомбите. Мора, така е, мора да се вложи дополнителна напор во промена на целиот амбиент. Инаку одложување до јуни, ако се друго остане исто, само затоа што сме промашиле рок од 2 недели за ДИК, не ја врши работа. Да. Добро, ја начна темата, можете и за тоа да одговорите, па да му реплицирате господинот Димитров. Дали може, имаше и такви варианти и шпекулации, да се изгласа оставката на Груевски? Многу лесно. Многу, и потоа, потоа да се констатира дека нема услови за избори. Практично да биде изигран Груевски на негов терен. Па... Не знам дали им се исплати, дали се исплати на меѓународната заедница да влегува во такви, во таква политичка махинација. Јас не велам меѓународната заедница. Велам па со опозицијата. Па тоа не може без меѓународната заедница. Значи, моја меѓународната заедница барем преќутно да се согласи за таков, за таков политички маневар. Сепак мислам дека е подобро да се со отворени карти, со отворени карти чесно да се изигра. Да се изигра, да се каже нема услови за фир избори, изборите ќе се одложат на онолку време, или без датум дури, ќе се одложат додека не се спроведат целосно обврските од договорот од пржина. Кога ќе се спроведат целосно обврските од договорот од пржина? Заради тоа што таму има и рокови. Така е. Кога ќе се спроведат, бидејќи, кога ќе се спроведат, ако, ако Груевски дава оставка која не е врзана со датум, тогаш нема да го врзуваме договорот од пржина со датум. Откако ќе се исполнат договорот, откако ќе се исполнат сите обврски од пржина, се и распишуваат избори, Груевски се дава оставка и се формира нова влада и течат оние 100 дена за, за избори. Ако разговараме за принципи, принципот треба да биде тој. Сепак, е прилично проблематична целата ситуација. Обструкциите низ целиот период траат. Се е пролонгирано, сите рокови веќе сите и двајцата ги споменавте. Веројатно, клучна улога сега тука би играла токму Катица Јанева, јавната обвинител, специјалната обвинителка. Има најави, има шпекулации дека во најско време ќе започне серијал од некакви кривични пријави, дека тие веќе се на, на маса и само се докомплетираат. Со тоа практично бил, би бил стегнат обрачот за Груевски, но и за неговите луѓе. Може да биде, но не мора да значи. Зашто? Затоа што ќе биде една бламажа, сигурно, кривично-правна и пред се политичка и етичка и морална, доколку се активираат обвиненијата против врхушката, особено на планот како Злосторничко здржение за избор на измама, што е најмногу што носи вода, условно да речам, кај западниот фактор, бидејќи ако нема демократски избори, нема никаква демократска власт. Меѓутоа, бидејќи кај нас се знае кој ќе, секој е виновен додека судот не пресуди, ние немаме суд соодветен за да ги процесуира натаму, натаму тие обвиненија.
за жал не се воспостави специјален суд кој ќе беше другата страна на медалата на спор. Не е предоцна, се може ако се сака, меѓутоа за тоа треба покрај домашниот фактор, точно е што вика господин Тарсовски, инсистирањето на Заев и опозицијата за одлагање на избори, но и да не се заборави инсистирањето на граѓанскиот сектор, кој беше подеднакво активен и за жал малку го запостави СДС во делувањето за изборите и за регулирањето колку толку нормализирањето на Македонија. Така што не верувам, ја мислам дека има три варианти во обстек. Едната е да се даде оставка и да се задржат изборите, рокот. Тој ќе значи, доколку тоа европски ве и меѓународни ве фактори инволвирани во македонската криза го прифатат, тоа ќе значи еден голем поен во полза на власта и подршка незина да продолжи на криминално предизборно активно со криминално предизборно делување, да се ја задржи криминалната власт. За мене тоа би било абсурдно за Македонија. Втората е да се одложи оставката и да се одложат изборите. Меѓутоа, тоа што ќе значи? Ние да бидат и јуни или октомври, септември, пак ние ќе се сведеме со истава играрија или троштина. И маските трикови, маските трикови што не ги права и власта, да довршам. Маските трикови 100 дена пред оставката. Они пак нема до септември, доколку не се инсистира на суштината на договорот од Пржина. Услови за избори, па избори, ние нема никогаш ништо да мрднеме. И пак ќе биде у јули месец, 100 дена пред избори, пак имаме некоја депонирана оставка. Тоа ја споменувам, Кати Царевека, таа би го диктирала темпото. Мислам дека ќе го диктира и треба да го диктира, меѓутоа, знаете што не кажа, дипломатијата има и некои потези под маса или доставување на аргументи кои не смеат да се одбијат. И мислам дека тоа е направено. И сега е проблем, како да речем, врзувањето на машничката на Груевски да замине од политичката сцена. Тоа му е кажено одавна, тоа му е зацврствено и сега посредно преку европратениците, што дојде од почетокот на работа, особено во Вашингтону е јасно кажано дека да не смета да идна политичка кариера во Македонија, и тоа ми знаете вчера во Горово потежа како би бе кандидат. И да премиер. Прашање, ќе биде сериозно прашање, ќе биде па видео историка, некој северни комши, и денеска се така мислам и имам такви сознанија дека и хам истото ќе му кажа. Дека не е тој веќе факторот што ќе поставува услови. Подетакво не и Ахмети кој е безпоговорно негов послушник во остарувањето на тој модова цел и избори како слепи за старце фати. Но му го сврти во клучниот момент грбот Ахмети на преговарачката маса. Не. Како не? Ако заврши, ако се јави некој баше. Мислам, добро, сипак. Сепа го изборача, го изборача она што беше барано. Што Викторија Мула не сакаше да го види во Вашингтон, доволно кажу. Бајда ми Мула нема заедничка среда, имаше такви информации. Не, не, Груевски кажа дека и Мула била таму. Да, тоа била. Не е тоа што има стејте, департамент вика појма нема. Он не е вклучен во агендата на Мула. Одвоена средба, се говореше за одвоена средба. Не, не, Мула обективно не сакаше да го види. Не сакала. Не можела. Мислам, не сакава да го види. Добро, официјални информации говореа друго. Дали ова сцена, да ја наричам, шпекулација некаква која е можна варијанта, сценарио, Груевски додека е на фотелја, значи оставката пропаѓа, изборите се одлучуваат, и додека тој седи на тронот, така се израза, да почнат да се апсат неговите најблиски соработници, оние кои ги гледавме на бомбите, оние кои се инволвирани во злоупотреби и фалсификување на избори, например, на лични карти, на возачки дозволи, најновата информација од Спасовски. Јас мислам дека се додека се образуваме за датуми принципи, ние не можеме ништо да направиме. Се додека ние разговараме за тоа, дали може Кати Царева на 15-ти да процесија клинични пријави заради датумот на избори, така, но ние ништо не сме завршили. Че може да разговараме за принципи. Прво, услови за тези избори. Прво, правна разрешница на случаите кои се споменати во бумите. Па потоа, датум за избори.
Вие не можете да закажете избори, па потоа, што стигнеме до тој датум, тоа. Може така. Сега, извини, ступајте. Да, и во тие клучни датуми што ми набројавте и оставката набројавте. Се согласно. Но... Да не заборавиме, да не исполнеки. Воје, еве, тој ја дипломира за него, за него за датум. За да изручи притисок да има избор. Па и мислам дека без него да дипломираме оставка, оваа се па сухан немаше да се случи. Да, да, тој е. Хајде беше една јасна порада да се завршат выборските, за да може да се одржат изборите. Благо, тоа е лицензија на како не се. Ако не се исполнат выборските, нема да се... Денес или утре да бидат исполнати выборските. Значи, јас мислам дека постојаното одлагање на здравната разрешница на бомбите која е вклучила евентуално насилие и притвор за оние страни кои официално трябва да бидат от етроце на лика са виновни, много се доцнат. Вие 15 март е две недели пред почетокот на официална кампања. Веќе влегуваме во една територија во која може да се појават коментари дека специјално трябва на обвинителство влијае на кампањата. И тогаш требаше сето това да го разчисти. Требаше се да дојде првичниот датум од 15 декември, тоа потребаше некако втор датум, па сега пред. Ние не можеме да влеземе во чиста ситуација за избори, ако оние за кои има сомнение дека правиле избори на фалсификација, арестирани пред наредните избори. Не можеме така да се надеваме на фер атмосфера пред избори. Така што, јас мислам дека ако се одложи работата до 15 март, сериозно ти биде, сериозно ти биде притисокот на тази цена, да го одложи се после изборите. Ако се завршат изборите, се разбива тази цена. Но, по основа, јас се согласувам со невладените организации, се согласувам со нивниот притисок, кај затоа што тие пак не се на масата на која се преговара. Но на крај зависи од децидността на заедно. На крај исходот на сегашните преговори за датум на изборите, се зависи само од децидността на заедно, дали ќе оди во вакво полно сценарио, ако се остане така како што е, и изборите се задржат на 24. Бидејќи по основа проектата на договорот да кажува е да се исполнат условите за избори, па потоа да се оди на избори. Бидејќи проектата на договорот да кажува е дека нема услови за фер избори, затоа мора да се направат интервентни фер избори. Ако нема услови, тогаш мора прво да се создадат условите, па потоа да се разговара за логично след да настане кои би водат до избори, поставка, техничка влада и така. И учествуваат луѓе кои се осомничени во бомбите кои се споменуваат не само во договорот од Пржевани, туку кај Крибе. Така е. Вие кога немате правна разрешница за оние кои са ми една од главните му ми беше кршење кути, крадење избори материјали, за што беше така во... Затворење и отворење на црни кеси. Црни кеси. Вие тоа ќе не можеш да се како може да изгледате тие луѓе да учествуваат на избори и ние да тврдиме дека тие избори исполнени услови да бидат фер и демократски. И сега, прашањето е на Меѓународната седница Теори по линија на најмал отбор. Јас сепак мислам, останувам на варијантата, дека е најдобро да се изиграат чисти карти. Дечки, прво, услови, кое е твојата оставка, не мора сега да се даде и така натаму, даја 100 дена пред избори, откако ќе се исполнат услови за фер избори и да се влезе во техничка влада. Не верувам дека евентуална таква манипулација и махинација од страна на медиумата предизвика контрапроте од ВМРО да помене, кои предизвика контрапроте од тензија од СДС на ОТЕ. Мислам дека тоа не е најправедниот начин, туку е најправедниот начин на фер, еден фер и со чисти карти разговор за тоа дали се исполнети условите и ако не се исполнети, што може да направи да ги изведе. Добро. И околу информациите за се говори дека Груевски кај Бајден го испорачал најважниот атут, сушност, секогаш атутот името. Во Македонија е секогаш атутот патриотизам, но кај странците игра друга карта, да се изразам колоквијално. Но, она што е сигурно е дека американците и меѓународната заедница повеќе не му веруваат на Груевски, дека има намера да направи некоја промена, па дори да има намера, веќе е премногу доста. Моите информации се допуштени. Првите состаноци на тројките на интериве на четирите политички партии со ХАН, уште пред првиот договор на Држино, на Груевски он играл со таа чокер карта, ќе потребуше некој месец, два, три, етрона, среда. Едноставно го откачи неко основно брасе. Нарекло имаше 7-8 години, не го реши. Не дека е суштината, тоа е прислушкувањето и скандалот со бомбите, откриен со бомбите. И меѓутоа, он почнал повторно да игра со таа карта.
И мислам дека една од неговите цели беше покрај тоа да се покаже дека е државник од светски маштаб пред неговите гласачи, дека го примаат секаде во Белата куќа и така натаму. Уште еднаш да одигра со таа карта. Од она што се дознава, па и ако сакате од сообщението на подпредседателот Бајден, кој независно од се е заинтересиран за стабилността на регионот, што значи решавање нивото и утре, евентуално, и било кога, за членување на Македонија. Под Бајарево. НАТО, независно од тоа, биде под Чадор. Едноставно, не го примута лицитирање на премиерот Груевски, туку во сообщението, а во разговорите изгледа уште по-остремно, било кажено концентрација на целост, документација на договорот на Бржите. И конечно, во врска со името, изборите, цело тоа што го прашени, што го разговараме за фер, демократски избори, да не заборавиме дека и за НАТО, покрај името, од 2008 до 2009, куп, нови обврски, нови товари да ги решаваме, не е сега името, последниот последното барање од НАТО за членство и да е решено името, јако полесно ќе прогледа, се разбира, клучен за членство, клучен бенчмарк, како што рекоа, е ферни и слободни избори. Нешто слично и со Европската Унија, кога неа таба ми е орочија условија поканата за пристапни фриговни. А тоа што тоа се тие игри кои може некој да ги игра, ама може да ги игра дома со светот, не може да ги игра така светските игри, што на шако се. Да. Околу медиумската сцена, ова е последното прашање. Последната, последните од потек што беше направено, или Горан Петрански кој експресно замина и се очекуваше, заради тоа се што се навуваат веќе. Ќе се рао процес на реформи во МТВ, беше очекувано дека тој ќе оди во некоја телевизија или може би како што отиде кај Орце Канџев во Вест. Има ли шанси сепак, заради тоа што јавниот сервис не е клучот, еден од клучовите во медиумската сцена, какви се шансите за останатите медиуми да се преструктуираат, таа пропагандна машинерија која од 10 години забрзано работи и ги меле мозоците, така да се изразам, како е можно да настане пресврт во медиумската сцена преку ноќ? Неколку месеци се навистина преку ноќ. Постојат механизми со кои може да се реагира подеднаков пристап до медиумите. Не постојат механизми со кои може да се реагира обидувачка политика. Вие може да организирате дека државата нема да може со државни пари да интервенира во обидувачката политика. Тоа може да го скрепи. Можете да интервенирате во МРДВ, во јавниот радиодифузен сервис. Не можете да смените обидувачката политика на оние медиуми кои одлучиле од своји причини да му дадат поддршка на вирусот. Но сето тоа повторно, не врате, на разговор за датуми, наместо разговор за принципи. Ние велиме се. Потоа, ние сме во оваа статица во која разговорме да видите изборите или ги кај се, да не стигнеме до тогаш медиумите да ги верисираме. Не може така да разговараме. Ние може да разговараме за избор, откако те заклучиме дека медиумската сцена е разчистена. Видејќи, за вистински слободна манипулација на изборите не се случуваат на денот на изборите. Абсолютно. Се случуваат во предходниот период 3 месеци, 6 месеци во кој функционира некаква дисбаланс на плуралната медиумска сцена. Вие може да направите чиста ситуација, па таа да траја 6 месеци, за да разговараме дека постои фера сфера, колку толку фера сфера на изборите. А ние сме сега 2 месеци пред предизборниот период, се уште не е чиста на сцената и разговараме како да сме во некаква статица, дека тоа може да се случи на 24-ти, па дагите ми се падна на лото, баш медиумите да бидат фер во тој период. Не може така да разговараме. Мора да направиме замена за тези. Мора да се исполни преусловите, па потоа да разговараме за тези. Вие сте и коментатор во Фокус, уредник коментатор во Фокус. Одлично ако знавате медиумската сцена низ овие години, какви се шансите за промена? Не ги спомнав, освен медиумите, пропагандата, машинерија на власта, не ги спомнав и Советот за радиодифузија, е тука, значи, менеджментот на останатите институција на кој да биде промена. Те има и за луѓето, и за медиумите, делумно може да се внесува мораката со медиумите, оние кои се сега брзани со власта, една стара изрека, чиле, пијано, бегова, песна, пеја. Така што, тука е се можно. Но медиумите, ние
mnogo je pesimističko ovako, nije čekame se kada se reši klimata, pa medijolite, pa ova što mu da rekao, dekontaminacija na Makedoniju, to može 100 godine da traje, može da traje 2 godine, može 10 godine. Imam pečatok, i ne samo pečatok, na međunarodnata zajednica koja saka da go stabilizira ovaj region, već je preko glava od takvih pitanja igrali najedni su Makedonija. Oni ocenija, osobeno po nastanite u Kumanu. Prethodno sam crnio po nedelnim koga registrira i opozicija te i novinari. To nije odigra gulama nekoja uloga. Da se zove. Lopne čato, kako se među narodna zajednica, neka še stano zvršta demokracija. Da svega ta saznanje se kombinira. Da, predlogo traže da... Moja informacija se neka oni ocenkata za Makedoniju, način na razvrskata na krizata u Makedoniji je donesla nekde krajot na 2014. Neslučajno doznavme i se soopšte neka Berlin, Washington i Brisel se tije opredelenite, osobeno posle krizata u Ukrajina, opredelenite da go rešavat Balkanot i Makedonija. Jedni financijekat alarm upišti, i веќе нема време да чекаје. Знаат дека доколку генераторите на дестабилизацијата на Македонија, особено по кубановските настани, останат во власт, тоа се ВМРО, ДПМНЕ и други, дека овде може да пукне. Пукањето во Македонија, не би сакал... Да, во секој домино ефект се предизвикал. Домино ефект биде за регионот, тоа биде посредуваат Косово, Србија, полека средуваат, Албанија, Австрија, Сусредство. Црна Гора е... Црна Гора е зема. И го останавме, за жал, дуи сега пред нас во позитивниот исчекој кон Европа и... Да, тоа е Црна Гора. ...на Босна и Херцеговина. Добро, Босна е премногу далеко, мислечи. Премногу, меѓутоа, веќе се фокусираме на неа стабилизира. Што ќе биде премногу тешко. Така што соседите ги стабилизираа како би. Така, веќе камче, големо камче во чевлите им наставува Македонија. И они си дадаа рокови, веќе нема чекање утре, заутре, до година, по година. Мислам дека дедлајнот, јако на Балканот тешко е да се дореби за крајни рокови, и во Македонија исто, меѓутоа, они си ја поставлија таа агенда и ќе терат, што се вика, и силом, и милом, и јавно, и под маса, со аргументи кои они најново добро си ги знаат, ама дипломатијата и надврешната политика е познато дека тешкашите некогаш. И бутажерите, јако во моментот се, што со вас се занимаваат, мотен култиватор. Но не се занимаваат, например, со една Унгарија, што е, наистина, прилично зачудувачки и разочарувачки. Еден пример на Балканот, всушност, Унгарија ја представува еден пример на балканските лидери кои тежнеат кон авторитаризам. Сепак е Унгарија посредена територија на Македонија. Таа е членка на ЕУ. Посредена во финансиска смисла, може ли? Да, речем. Значи, ние сме во еден многу чуден период, тој период во кој меѓународната заедница, особено Соединетите Американски држави, по уредувајте се од Средниот Исток, ќе бараат да платиме ангажман во оби дел од светот. Затоа што Русија и Путин притискаат да создадат некаква бавна зона на влијание помеѓу западното, Европската унија и земјите кандидати и својата територија. Тука е клучен односот и на Турција и Русија и мислам дека сад, особено сад, е посветот своето внимание на овој регион во притисок да се реафирмира неговата прозападна ориентација. И тука се согласувам дека таа приказна нема да застане. Тоа е да ни удржи, кој ќе продолжи да мене без оглед на резултатот од овие избори. Но мислам дека за Македонија не води во полза, за жал, тоа што околните територии во Републиката се следуваат. Македонија ќе добиеше многу посериозно внимание од меѓународната заедница можеше да представува посериозен регионален проблем, како на почеток на 90-тите. Сега може да, Македонија сега не може да експлодира, може да имплодира. Ви благодарам што бевте гости Петар Арсовски и Александар Димитров.